Почитувани пријатели, почитувани браќи и сестри, овде сме денеска да зборуваме единствено за една тема, а тоа е целосната неспособност на министерот за здравство Венко Филипче. Секој друг муабет е целосно релативизирање на вистината, а тоа е дека здравството во државата ни го води целосно неспособниот министер Венко Филипче. Една цела година од почетокот на кризата, во која што сите светски лидери рекоа дека водиме војна против невидливиот непријател. Војна, ке речете тешки зборови. Да, тешки затоа што во војна треба да се стават во погон сите институционални, сите човечки, сите финансиски ресурси. Како течеше таа војна во Македонија? Спартански и герила. Граѓаните беа оставени сами да се снаоѓаат. Венко Филипче сите го запознавме по кампањата Седи дома. Венко Филипче сите го запознавме по тоа што обврската за борба со пандемијата ја префрли на страната на граѓаните. И да бидеме искрени, сите бевме послушни. Секој од нас, вклучително и јас, го почитува Венко Филипче и го послуша секој негов совет. За вчера, која ќе отворам да видам една вест, ниту еден здравствен работник не е побарал одмор. Ниту еден здравствен работник. Здравствените работници кои херојско си ја вршат својата работа покажале дека се уште безрезервно му веруваат на Венко. Но што станува со неговите партиски браќа по функции и партиски браќа по провизии, кои што ненаситно одмораат по светските плажи? Тоа беше првата вест. Втората вест која излезе во текот на вчерашниот ден. Филипче признал дека нема вакцини. Филипче, кој што уште на 1 јануари, на почетокот на годината, на првиот ден од новата година, излезе и рече: има договор од Pfizer, бараат да не ја кажуваме бројката. Истиот тој неколку месеци подоцна излегува и вика: договорот не е потпишан. Сметам дека и за него и за сите функционери, за нивната неодговорност, мора да има кривична одговорност. Затоа што свесно го лаже народот, свесно го лаже и создава лажни очекувања. И сите заболени, и сите починати одат на неговата душа. Особено оние кои што се зарази и починаа во последните месеци. Почитувани, да бидеме искрени спрема себе. Ние живееме во држава Македонија, во која што во месец до денеска, до 20 март, за Македонија вакцините се уште не се откриени. Додека цел свет се вакцинира, за нас вакцините не постојат. Државата има набавено 0 вакцини. Како им врати Венко Филипче на здравствените работници кога не им набави ниту една вакцина? И вакцините со кои се вакцинираа беа донирани. Голема благодарност до Србија. Секоја една вакцина беше донација. Тој не се грижи за никого. Тој се грижи само за себе. И каде е Венко денеска да не слушне овде? Каде е Венко денеска? Венко од почетокот на пандемијата се грижи само за партискиот углед и еден од луѓето кој што директно беше вклучен во сите изборни кампањи на Социјалдемократскиот сојуз. И денес како нема. Се надевам дека грешам. Се надевам. Меѓутоа можам да се опкладам дека и денеска ќе го видите сликан, сниман
до некој градоначалник како нешто отвара, како нешто промовира, а потоа се оди на ручек, седат со Мила Царовска, се смеат и ние добиваме такви мизерни PR кампањи. Оставка! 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 И за крај, потребна е итна и неодложна оставка на министерот Венко Филипче. Затоа што, да бидеме искрени, ниту една партија, без разлика дали е ВМРО, дали е СДСМ, дали е ДУИ, ниту една партија не е поголема од државата. Ниту една партија не е поголема од народот, ниту една партиска задача не е поважна од задачата да се спасат животи. Венко, бере си кампања и остави ги луѓето во Македонија на раат. Венко, оставка!